Во изминатите 24 часа се потврдени 107 нови случаи на ковид-19, а направени се вкупно 660 тестови. Ново дијагностицирани лица според градови има во Скопје 28, Куманово 44, во Дебар и во Гостивар по две лица. Штип, Струга, Кочани, Кичево и Кавадарци има по едно заразено лице, Прилеп 11, Тетово пет, Велес четири и Битола шест лица. Со ова вкупната бројка на дијагностицирани пациенти со ковид-19 во нашата земја изнесува 1081 лице. Од Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби се испишани пет оздравени пациенти, а денеска се регистрирани 18 оздравени пациенти кои се лекуваа во домашни услови, а кои по два контролни теста се негативни на коронавирусот. На клиниката почина пациент од Струшко на возраст од 50 години, кој беше хоспитализиран на 27 март, а само еден ден подоцна заради влошување на состојбата поставен на механичка вентилација. Жена пензионерка на 65 години од Велес, двајца сопружници на веќе заразени лица и едно ново инфицирано лице, што не е во никаква врска со претходно заболените велешани, се новите случаи на ковид-19 во градот Велес. Заедно со овие четири случаи во Велес има вкупно 40 заразени лица. Двајца од нив се излекувани, а тројца се починати. Во моментов се активни 35 случаи.